Без струја утре од 8 до 15 часот во општина Газибаба ќе бидат улиците 1, 3, 4, 5, 6 и 7 во село Мралино, улиците 2, 3 и 5 во Идризово, како и дел од улицата 3 во колонија Идризово и викенд населбата Идризово преку автопатот, соопшти Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје. Од 8:30 до 11 часот струја ќе немаат корисниците од парните куќни броеви од број 60 до 66 на улица Бранко Заревски во населба Драчево во општина Киселавода. Од 9 до 15 часот без струја ќе бидат улиците 4, 6 и 7 во село Батинци во општина Студеничани. Корисниците од улица Бутелски венец и дел од Македонско-косовска бригада со подулиците во општина Шуто Оризари. Дел од улицата Призренска и места викани Долни Ливади, Горни Ливади и Чешма во општина Бутел. Прекини на струјата утре од 10 до 12 часот ќе имаат корисниците од делови од улиците Димитар Мирачиев, Јордан Мијалков и 50-та дивизија во општина Киселавода.